poznati glumci, pisatelji, uvijek mi davate doprinos za teatarska kognitivna zbora Republike Makedonije, a to radi vas da imamo simpozij na projektu Evropska jedna drama u Republike Makedonije. Danas simpozij u Dokumanu je Germanska drama u Republike Makedonije. I to po povodu za ta работa je ono što da smo nekako prvo stopno što je se koji Kumanska grada bi postavi jedna smela izvedba na majka na hrabrost ovog Kumanova po 30 godini na Beppo Brecht. Nešto što беше vratite na Magarina na eksperimenta audiotata, nešto što u toj period vo jedan vede sistem i nema šta gledno stavno da se organizira. Stavo vam neka cite vidjeti što ne pričestiti to pravite mnogo dostojanstvo. I dokud zato se napravljeme da bilime i pokrovitelji na ovaj simpozijum, na nekoj način će dade nekoj novi trendovi, novi tendenciji, novi viziji na dramate, bilike na nekoj način Kumanovo ima tradicija teatrijska ogromna. Nas je 1980 godini Kumanovo postoji kako teatrijski centar i na nekoj način mislim da ova što napravite zajedno sa nas da prenaš potik za našte kulturni работници да уште повеќе да дадат допринос во мрејка нација на Кумановскиот театар, бидејќи во последната декада Кумановскиот театар не е така динамичен, жив и нема таква улога во вкупната македонски театарски живот, како што представуваше во минато. И тоа токму од ово место, сакам да потенцирам данашна желба, да искажам дека Кумано европски град, со европски перспективи, европска визија, токму затоа денеска ја продолжуваме ова инициатива и се надавам некој тука ќе поникне многу нови идеи. Благодарам што бевте денеска тука со нас. Сакам убаво да се дојдете овде два дена и да имаме плотно работа.